Пред да започне ова епизода, едно прашање до вас. По колку минути би сакале да трае една епизода? Одговорете во коментари, а јас ке гледам да се држам до вашето барање. Како сте, джипери, и добре дојдовте во третата епизода на GTA 5. Значи, продолжуваме од кај што застанавме. Ја завршивме онаа мисија на каде што го земавме моторот. И сега ќе идеме да... пак идеме кај Симеон. Па не рековме нема да работиме со него. И са пак кај него. Окей, ќе ми треба вашата кола, ако може. Е, фала. Фала, си излегува сите. Абе, ќе ви ја вратам, а нема да ви ја удрам, ви ја тоам. Им ведевме дека нема да им ја удриме колова. Ете, бе, исполнувам. Окей, се... You're a racist. What? You don't like me because you think that I am an Arab. What? What are you talking about? Racist! That boy. I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean? Don't worry about that. Okay, so what you got for him? James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on Hampstead off Eclipse. It's an SUV. Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? Hey. Don't worry about it. So good to see you, my boy. Не се зекире, нема да ти ја гребнам колата. Нема да ти ја гребнам. Дај ми добра кола со која ќе идам. Еве, на пример ова. Леле, ова расистички. Добро, тргни се, господине. Па излагам од паркинг, тргни се. Ова е некоја Ауди на некој начин, а? Окей, ова кола смееме да кршиме, али она што ќе ја земеме не смееме. Таа треба да вратиме у добра кондиција, абе нема да ја гребнам, уживај. Еве, со ова ќе се истренирам. И после кога ќе доја на место другата. Добро. Не се секирај, тоа... Окей. Нема да се деси тоа на твојата кола. Ало, шо? When I discover that you betray me, perhaps. Шо? I hear you took the bike for yourself, my employee of the month. Што? Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog. Ја не го си... Sure, you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house. Man, it's never easy with you, is it, Simi? Do not talk to me about easy, you thief. Леле, и тој му рекал дека јас сум го земал моторот, а тој го зема. Леле, мада фал... Важи. Важи. Ке се видиме. Ке се видиме пак со тој другиот. Добро. Лемар, како се викаше? Ке се видиме, бе, брат. Као да го отклучам ово? Никако. Кидеме тога... Опа, кола, хо-хо, за жал не може се... Е, па на хауба и после... Добро, не мораше. Се надам... Take out the gardener. Че и пополека. Пополека. Не ме слушаш. Опа! Окей. Добро, го онесвестивме. Значи сега не можам да влезам у гаража, бидејќи треба да најдам клуч од натре. Само малце... Чеј? Да. Окей. Не е ова куќата на Майкл? Или? Ха. Ще да видиме тука, да нема некој. Не. Добро. Од тука смеем да влезам? Тоест може? Не може. А зашто морам да им... Да, од тука? Не! Е, која врата ќе биде отклучена, жити се? Ту...
each window, climb onto the car and then onto the roof by pressing X. Oh, ova! A tuka li treba? Opa, evo go kako. To knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas. Okay, sad treba da odime sporo. Da vlezimo u garažata. Garažata je tuka. Ne, kaj je garažata? An, famo. Ne me gledate. Ne me gledate. Pozdrav. You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro. Okay, vlavaj. Yes, ajde. Da, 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 nema slušna kola tako ako zapali, tako. Sad gdje se otvori i... Ok, sad treba da vratimo u dobra kondicija ova kola. Ajde da ne audiram. Zašto izgleda na istina jako. Samo vrti me na Simeon. Ne! Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back. If you actually bring the repossession to me this time, I can get back out on the street before the day is done. Не се сегира ке ти донесам, ја не сум ти украл мотор. Да, добро бе, кај возиш? Ей! Леле, Майкл! Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud. A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer and I'll explain how the world really works. Lele Michael. A car dealer, dog, by the name of Simeon Yateri. So this businessman, he look legit to you? Look, man, it's just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yaterian, we'll work this out. Okej, okay, vozi me, samo ne me pukaj. Opa! Hey man, it's Jess up here. Okay, stop the car. Pull up. Dobro. That the place? Yeah, this the place, man. Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you. Man. Fuck my life, man. Fuck. Okay, treba da mu skršime u prozor, tako da... Here we go! Man, shit! No! Franklin! What the fuck are you doing? Mr. Samuel, it's not exactly how it looks. I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. You motherfucker! Опа, сега съм Майкъл! See now, you've pissed me off! Опа, я съм Мада, Майкъл, оп! Ой, ке те скършам, бе, ти! Дали, бе, сигурен, ке ми кажеш, я съм тюкрал мотор, кога не съм тюкрал мотор. Дали бе фиасен, а? Бе фия... Абе, ке те скършам, няма ти на мене, така... Уй, да ти! Does it look like it's worth $5,000 a month to you? Whoa! Zašto re... Lel... I'm telling you something. This thing's gonna need some serious body work or it's worth $5,000 a month. Oh! He agreed to financing. I have his signature. Yeah. Did he agree to have some punk break into my fucking house? I don't know. That kid might be a fucking idiot. But you are a fraudulent scumbag piece of shit. Don't make me have to come back here. Oh, Michael! Polika, brat! Shit! Michael OP! Switch between Michael and Franklin. Yes! Сегим и двайцата ги имам. Say again? How the fuck we get fired? Man, it was partly all that bullshit you pulled, and partly the repo's old man making me crash the car into the dealership. Ha! You the crazy ass motherfucker in this partnership. You better spend him while you got him.
Yeah, if you say so. Окей, що прави Майкъл сега? На улица. Майкъл Шварцен has been impounded. Vehicles can be recovered at... Аха, може вратиме коли тука со мало доплатување. Хајде да ја вратиме. От колко ја взем друга? Ей, стой, брат! Извини. Може би не требаше да ти летам. Дай се, дай. Сега ако веќе ме удри, излагај. Треба да си ја вратам колата. Иди како ме разпрш. Добре сме, Майкъл е добар. Чеј да видиме од кај може да вратиме колата. Уоп! Уоп! Окей, okay. Здраво! Хелло! Ха! Теа колата! Чекай, ова е мојата кола? Ова беше тоа? Мот! Не беше оваа тоа? Мислав джипот ке го врати, окей, нема везе. И кај е домот на Майкъл? Кај мато? Аха, тука е. Майкъл. Окей. Е, пај да отидеме тамо да паркираме и тоа ќе биде крај за оваа епизода. Сакам да му ја вратиме колава на Майкъл. Се надам нема да удриме негде. Добро. Добри сме, добри сме, добри сме, добри сме, добри сме! Не сме добри. Аха бе, мораше, ја ако нема внам кола. Нева га нагев, зошто почнав тоа да го пеам? ништа. Нека го се укјутев сконцентриран за возењево. И што ако веќе ја удрив коло? Ева и са... Леле. Даро е само напред е малце подскршено, другото се уред. А затоа, треба на црвено да се стои, имаш коли од друга страна, маја летам и тоа е тоа. Окей, ќе паркираме кај Майкъл у гаража. Значи, тука живее Майкъл. Ја искржив тоа. This is Michael's safe house, you can ta. Може да меморираме коли ако ги паркираме у гаража. Кај е колата? What the fuck? Кај отиде колата? Excuse me? Че и пиштола да тргнеме. Зошто колата... Ао, са идам. Че, не почнувам друга мисија, плиз. Немој. Влагам у куќа и тоа е тоа. И преспивам. Цел ден и ноќ. Но, ќе продолжиме нареден пат. Добро, тоа беше тоа. Джипери, за оваа епизода се надам ми се допадна. Наистина, многу ми се свија игравам. Супер е, и тоа беше тоа за третата епизода. Ако сакате понатаму, односно, ако ви се допадна видеото, ставате лайк, ако не дислайк. И се надам и понатаму ќе сакате да правам, и ќе правам за вас, така да. Тоа е тоа, немам друго што повеќе да кажам, така да. Поздрав! Yeah.